Изминатите два дена црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи во Кочани беше преполн со верници. Вчера се празнуваше празникот посветен на Свети Климент, а денеска верниците со свечена утрена Златоустова литургија го одбележаа празникот на црквата во Кочани Свети Ѓорѓи, како и денот на осветувањето на Кочанската црква. Со свечена богослужба чиј началствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој пред присутните одржа и беседа за празникот и за осветувањето на црквата Свети Ѓорѓи. Присуството на голем број верници само ја потврди вербата во Бог и приврзаноста кон Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Голем празник за сите Македонци, за сите. Готово. Нормално, како христијани. Грашче, постно грашче, со салата, со се. А утре Свети Ѓорѓи, патронат на црквата наша. Дојдовме да направиме чест на Свети Ѓорѓи. Одвечер, а утринто ќе дојдеме на служба. Ја мислам дека сите би требало така да се понашат, христијаните. Голем празник, некој си има панагии, некој си така доаѓа на црква. Па како сите, како верски празник. Наредната недела верниците ќе го одбележат и големиот христијански празник посветен на Свети Никола, а потоа ќе се подготвуваат за новогодишните и божикните чествувања.